Организација на планинарското друштво Сува планина од Ниш, група од околу 40 планинари од Ниш и членове на Босилеградското здружение за планинарство Младост, през миналиот уикенд искачиха планина Бесна Кобила и планина Дукат. Водачи на групата бяха Бранко Митов од Ниш, којто е по потекло од Босилеград, и сопругата му Јагода. Акцијата продолжи два дена. Като првиот ден планинарите тргнаха од Горна Љубата и скачиха врх стрмна с надморска височина од 1862 метра, а след тоа през Бесна Кобила одново се спуснаха в Горна Љубата. Должината на трасето в двете посоки бе 22 км. На вториот ден групата покори врховете Близен и Оштра Чука на планина Дукат, като обща должината на трасето в двете посоки бе 14 км. За планинарите од Ниш бе осигурен престој в ученическото общежитие в село Долна Лю.